и дојде времето за оброк на денот, оние што не следат самиот почеток знаат дека Димитар Атанасовски денеска треба да ни ги покаже своите способности во кујна, значи го чекаме Диме, јас сум сама во кујна, ама веројатно ќе се појави заради тоа што мислам дека е многу одговорен. Дима. Како на слово? Слушај, значи морал да ми доне, не може кујна без електронски апарати, човече, шпорет од кумот е еден. Благодарам. Денеска решивме да печеме на мојот фаворит, така што... Еве го, тука е, тргни тоа кутијата само. Кутијата, окей. Ете го. Бутни тамо. Значи, бутни таму, вака се прави. Значи, денеска печеме кето пица. Прво, добар ден, да, се извинувам, ја вака малце упаднав, а ќе го ставам на фаворит шпоретот. Овде, зад нас, за да може да ја кажеме целата магија. Гледаш, он си е нов. Си си е, нов, нов. Си си има. Добро. Ево, вака, ова ќе ни треба за после. Нема врска, каде, ќе си исчистам ја после. Сакам да ти кажам, прво, фала ти многу што ме покани во едно вакво, за мене, многу необично издание. Од проста причина што јас многу лесно се снаоѓам во кујна, ама во својата. Во својата. Не во туѓа. Да. И мислам дека ќе ми биде прв пат да пробам да правам нешто во туѓа кујна. Да. А кога сме во твојата кујна, ти готвиш или Сара готви? Зависи, поделени сме. Обично јас за викенди готвам, кога сме сите дома и кога сме така на окупу. А преку недела Сара. Средува заради тоа што она е се уште на породилно, нели дома е со Кирил и ни прави ручици. Но денеска решив да го правам моето омилено јадење. Ајде, се менуваме позиции, повели. А и омилено јадење на мојата фамилија, ова е рецепт кој што основата ја има од колегата Cooking with Branko, кој што мора да го поздравам. А, супер, Branko, да, поздрав. Инаку ни требаат бадеми, ни треба овес, ни треба моцарела и ни треба вода за тестото. Значи, ја знам дека... И водичка донесав. Тоа, каде знам што се задиша. Знам дека имаме многу малку време, затоа вака ќе бидам брз. Ќе ги ставам работите тука, значи прво се ставаат бадемите. Обично јадеме сирови бадеми за да нема нешто многу сол. Добра. Ставам и малку овес за да имаме практично да си направиме брашна за да не јадеме бело брашно. Сега не е дека ние кузне колку пазиме и гледаме да избегнуваме калории и сите тие работи, меѓутоа вкусот на оваа пица за разлика со онаа обичната, навистина мене многу ми се допаѓа. Добра е така. Прилика, да. Ете го. И станува една ваква интересна смеса. Добро. Која што ја ставаме... Диме, само биди сериозно добар у тоа, зашто ја не знам да ти помогам. Да не му ти пострујаре, јадам за тоа. Е, ова се прави некој вакво брашно, овесно, бадемско. Добро. И тоа брашно го ставаме вака тука. Сега може малце отпој ќе ставиме, ама нема врска, чисто да видите. Па ќе би има пујше пица или не? Па, да. Па пујше луѓе се мора да има пујше пица, да. Пујше пица, пујше луѓе. На ова ја додаваме... Еве, каде ти треба сега? Имаш ли ножа? Да. Ау, каков нож најде? Е, па сега тој ви е тука. Вака ќе го исечам овде. Да не направиме билја, добро. За да може вака и водичкава да истече и моцарелата ја ставаме тука и мешаме со водата за да се направи една хомогена смеса која што подосна ќе искористиме за самото за самото тесто. Сега да знаеш дека малце за разлика од обичната пица, поше пепел се правиш у раце со ова. Пепел, а? Не ти помагам ти. Да, затоа ти можеш да... Јас ми си кјутам ти види после за дегустација, ако сегаш. Важно е моцарелава да е на по-ситно што по-вака искршена, за да може да не прави парчиња и да не се... Да не се чувствува потоа, така? Па не, после кога ќе се пече, знае на многу места поише моцарела да има, да нема толку мастрав шо ви кажа. Аха, добро. Да. Или на кај у целова приказна, пошто она ми е... Или на многу помага, да, или на обично... Помага и со добра и со автомобилите. Да. Тоа нова фирма отворивме за брендирање на автомобили. Да, ако сакате, може слободно да не викнете. За првите 10 има гратис брендирање. Се подпишува она со нејзиниот. Да, што сакаш ќе ти напиша, не мора да се подпиша, на крај подписот. Не, важно е дека сега сака да учи да се подпишува. Се прави на ваква кашичка.
Добро. Сега не знам кога тоа колку се гледа вака на. Се гледа, се гледа. На камера. Иве, ама важно е да е потечно за да може да се спојат сите субстанци. Да. И најдобрата работа кај оваа пица, за разлика од онаа обичната, е тоа што многу побрзо се прави. Значи оваа пица буквално за 15 минути е готова скрос, од почеток до крај. Од почеток. Да. Можеш ја малце вода ке ми треба. Ама сум донала, значи, будеш. Да, да. Да не е джабе трчањето. Така е. И тестото се пече од прилика негде 5 до 7 минути на 200 степени. Добро. И после тоа се вади, се додава доматно пире, се додава она сите додатоци по желба, кашкавали, шунки. Си што си сакаш. Да, и така работа. Ево е прилика готово. И сега најважната ствар за печењето на ваквата пица. Љубов. Освен љубовта, разбирање и душевен мир. Не, мора да имаш плех на кој што ставаш хартија за печење. Зошто го кажувам ова? Заради тоа што морам да си избричам рацете, пепел мис. Заради тоа што инаку ќе се залепи и нема да... Да биде ништо од пицата. Да. Добра. А има уште една финта што ја научив од баба ми. Од баба ти? Да. Кажувај да научиме нешто. За вакви теста што се по... како да кажам, потечни. А треба да ја покриеш? Не, ќе ја покријам и ќе ја размесам, затоа што ова не се меси како обична пица. Да, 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 јасно ми е сега. Се прави вак. Да. Се размесува. Сара, гледајки те дома е најсрекна, веројатно. Така е, сега да видим како... Не е само која гледа, него и која јаде. Али омилена е и оваа пица и баш вчера кој кажав дека ќе дојдам, да, прво многу ве поздрави. Фала. И второ рече, ако не донесеш едно парче, не си дојде дома. Ама ти нема да си одиш право дома, така што. Ево, добро. Ајда. Е, вака, за да се направи да е на цела тава. Да, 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 тисто, тисто. Идејата е да е... на една линија за да не биде негде подебело, негде потенко. Но ти знаеш како ова го правиш, како да си работел у кујна. Кате ја, пет сум стана, трета пица ми е ова. Сабајте. Што мислиш ти? Ти вика си прва да не сгрешиш така, да не се обрукаш. Да, викам, чекај, побежбај со време да не направиш белја да ги отруиш луѓено. Ево, прилика негде треба да искочи нешто вакво. Одлично. И сеа, ова се фрла у канта. Добра. Држам. Ево го. Од прилика. Од прилика, тоа е тоа. Да. Добра. Евака. И ова се пече 5 до 7 минути на... Ке симулираме? Кобожински. Да. Бузински. Ево, вака се става во фаворит. Добра. И... Опа! И се става на, да речеме, ова, серинглите, кате. Да, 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 па кажи ти дека серинглите. Ево, на 200 степени, на двата грејачи горен и долен и се чека. Се и чека. Од која ќе излезе пицата, добра. Нели додаваме доматно пире, па да сгора ставаме салами, може маслинки, може, зависи кој што сака. Најважната работа кај оваа пица е што затоа се вика кето пица, затоа што сите состојки практично ги има во кето диетата. И на некој начин е драстично помалку калориски наталожена пица од онаа обичната. И мене многу ми помогна кога слабев. Јас да. Пример 25 кила ослабев. Добро. И со оваква пица, да. Стварно. Да. И сега, за да не биде дека ќе ја чекаме... Да, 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 ја чекаме, Божин. Ја чекаме, да, чекаме, да, ама не сакам да кажам дека можеме директно да покажеме да, како изгледа. Изгледа. Да. Овој сам печа веднаш и сам сеча. Да. Тоа е. Да, да. Кога сме веќе кај печењето и кај сечењето, може вака. Да. Сега не сум јас како бране колегата да декорирам со марули, со влажни марамици, со овакво, затоа што не сум шеф. Меѓутоа, ќе кажам само дека многу го обожавам вкусот и мислам дека и тебе многу ќе ти се допадне. Супер. А верувам дека и на делот твоји колеги. Добро. Од прилика нешто вака изгледа и морам да го покажам овој дел. Што ајда. Практично тестото добро. Изгледа како да е тесто од, пица. Од обична пица. Да. Да. Со тоа што нели бадемот повеќе се чувствува, ако сакаш можеш да си пробаш. Бадем, нели лишник или бадем беше? Бадем беше, извини, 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 готово, готово. Така што генерално... Тоа е тоа.
Тоа е рецептот. Готово. Вала. И чека се, немам уште време за муабет. Е, слободно. Ето. Значи... Сакаш да се рашматаме у исто време? Не, не, не. Како реши да слабееш? Тој дел ме интересира и што направи се, освен ова бит? Па, прво, здравствени причини, заради тоа што почна сериозно да ми смета. Второ, заради тоа што... Што почувствува прво? Не можеш да дишеш постали? Болки у кичма, тешко од сабајле стануваш, не ти се живе, напорно ти е се... Денот ти е мамурен на надвор, 40 степени сонце. Правиш некои активности, да речеме што никогаш не си ги правил претходно, како ќе се најадеш и легнаш пред телевизор и заспиваш. Со хрчење онакво, знаеш, старско заспивање. Е, тако, така што морав да почнам да превземам нешто прво заради тоа што и мислам убаво е. Да. За здравје, второ убаво е за лична сатисфакција дека можеш да направиш некоја промена. И трето заради тоа што не може Сара да роди две деца и да е слаба, ја да сум дебел. Така, еден понеделник реши да слабаш, пошто обично понеделник. Не знам кој ден беше. Мислам дека не мислам дека 90% сум сигурен дека не беше понеделник. Не беше понеделник. Затоа што секој понеделник и секој први се почне да се прави нешто, ама за да скршиш бариерата секој ден е добар почеток. Да. Да. И Бране ти ја кажа, ти го кажа овој рецепт. Што Бране ми ја кажа основата. Значи, Бране прави многу добри тостови, у кои што да речеме на целата оваа работа додава и малце грчки јогурт и додава спанак. Ја спанак искрено многу не сакам така сиров да го јадам. Извини. Ама основата е многу добра за да можеш после што сакаш да правиш. Пример од ова може да се прави благо. И благо. Да, има една многу добра веге хопла која што исто со многу помалку калории. На та, не дека сум вегетарианец, да. И дека нешто, ама е помалку калориски со помалку калориски коефициент. И се става таа, може да си ставиш после има некви сирупи со нула калории, чоколадо, лешников, она, и супер благо испаѓа и тоа. Практично некој чизкейк може да се направи. Колку време, колку килограми? За 25 килограми за 3 месеци. За 3 месеци? Да. Тоа е малце и повеќе од дозволеното. Ви кажа дека 5-6 килограми е... Види, а шо е дозволено? Па нели 5-6 килограми е... А дозволено е 25 килограми за еден месец да ги качиш? Не е дозволено. А дозволено е да јадеш у 3 сабајле и да не ти се живее? Не е дозволено. Мислам, супер е тоа по некои параметри по кои што се раководиме. Дури докториве, да речеме, кога ќе отидеш на доктор, ти вика не пуши, не е здраво, они пушат по две кутии на ден. Okay. Така што нема некој репер, сами си го правиме реперот, ама важно е да си се придржуваме до него. И сега, да речеме, нормално, после одреден период, знаеш и некаков чит да си направиш на душата, ама тоа да не е секој ден. Дицава, исто така, мислам, Кирил предпоставам не, но или на, е на овој тип на исхрана, никак се внимава? Кирил е на каши, ако веќе све јаде, а Илина е страшен месар, Илина многу сака месо да јаде. Си јаде. Да, си јаде. Да, ама цела е по табијат на тато никаде, или јас така е? Па да. Да, не знам тоа дали е за жал или се среќа, ама цела е на мене, инато ти е на мене, однесувањето е на мене, дај живо и здраво, што да кажам, не знам. Да, а сега на кој тип на исхрана си? Односно сега, значи треба да се балансира сето тоа, така? Да. Минус колку таму, 25 за 3 месеци и сега треба само да... Сега си ротирам, сега вежбам, добра. Одам секој ден на вежбање, некој денови два пати на ден одам на вежбање, ама не е дека пазам нешто многу, сега да не се лажеме. Едноставно гледам да не јадам навечер, благо ми изфрлено, лебишта, газирани, алкохол не пијам, се немам напиено, пример, не знам, последен пат пиев, за нова година нешто такво, и тоа некоја чаша вино. Не дека се лечам од алкохолизам или дека сум пил претходно многу, ама едноставно, знаеш, и кога си со деца, денот ти е таков од понеделник до петок, трча цело време, сега поново и сме таксисти или не оди на англиски, оди на танци, си ги знаеш ти работи, джабе да ти ги кажам, така што немаш и кога. И кога ќе седнеш со другари, колку ќе испиеш? Едно, две пива? Не е дека сакам, пошо знам дека кога ќе се испоначукам, после три дена ќе ме боли глава и ќе бидам болен, вака по-го да спрешам на време. И сега наутро готвиш за да си носиш ни целиот ден заради тоа што си на работа, па си на вижбање или обратно на вижбање, па на работа, па најчесто, па да. Си во радио. Планирам. Ага. Најважно е планирањето, зошто заради тоа што кога те фати кризата за јадење,
После си како оној тас од Луни Тунс, одиш и собираш све со вртлогот. Там има нешто за касно. А кога планираш е многу полесно и поедноставно, затоа што самиот си го спречуваш оној порив да ставиш нешто уста. Каснеш нешто што не треба. Да. Да. Мислиш ли дека претаруваме со тоа здрава храна по секоја цена во последниот период? Имам чувство дека некогаш нешто претаруваме, ама не знам каде е границата на непретерување. Знаеш што, јас мислам дека исто така не е ово мегаломански да се јаде кое што се јадело пред 100 години, која оделе и 10 сати копале на нива. Така. Значи, тој нормално да јаде 2 леба и цело тенџере граф кога... Пиела од кравата млеко, така а не е. Од нели со... Така е, така е. И убаво е да се пази, се не да се претерува и да се оди у крајности. Мислам, јас тоа никогаш не би... Секоја чесна тие што имаат такви нерви и психа да може да издржуваат такви калориски дефицити, да не внесуваат јаглехидрати у текот на цел месец, па да се чистат, па не знам, кожи, па ова као билдери нешто прават или некој што се спремаат за напреварување. Секоја чесна нивната издржливост, јас тоа никогаш не би можел да го правам. Ама исто така, треба да се внимава, за да не се оди во крајности, зашто ние како македонци сме мегаломани, значи ние сакаме да ни е масата полна, да ни е танирот полн, да јадеме шо поише. Работата е тоа што треба да го спречиме тоа македонското. Треба да почнеме како французи да јадеме со по едно маслинче и еден Макдоналдс во тањер. Да, повеќе, ама нели повеќе пати во денот, ама да, ама помалку, така е. Да. Дима, са, нема да го земеш ова, така ни го уставаш? Ви го оставам, ова си е подарок од мене и од фаворит, за да може да си го користите, за викенди може по викендици да си го носите, така што ви стои на располагање. Дима, ајде сега вкусуваме? Ајде, ја ке земам од овие да не си ја растурам декорацијата. А, па добро, можам ја тогаш. Еве, јас имам од тамо. Ајде, живе. На здравје. На здравје. Стај шунка, само да знаеш. Шунка? Да, и тоа има многу убава, некоја говецка, што така еден убав вкус му даке. Пробаш. Да. Боја да не мала те отрујам. Од 5 часот почнато е да се готви се во ова. Мислам дека ќе бидете нели заедно со нас и ќе ги гледате некои од репризите изданија каде што повторно ќе го видите овој рецепт на денот на Димитар Атанасовски, а дознавме и многу нешта кои што се важни за воопшто начинот на живење, па и начинот на исхрана на едно семејство. Не претерувајте, тоа е нашата. Така? Така е. А сега, ако ви се биндиса, може да го направите и овој рецепт. Слободно. Но, или викнете ме, готвам и по тој јуку и ние се докажа денеска да. Да.